Значи нема начин кој нас да не уништи. Песната, и песната, и јазикот, за нас. А посебно поезијата. Ева штета е да не се сливи на вистина. Ќе ми простите на вакав начин, животу, но морав да ми имам. Кога ми интервјуираат мене, викам вака. Јас напишав песна пред две години, каде што вели, песната нека кажува за нас. Затоа што таа е, каде ви има македонци, песната нека кажува за нас. Песната и ората се вовените, уште од дамнина. И тоа не може никој да го избреши, зашто крвта треба да се пролее, да нема. А таа и да се пролева, ние се раѓаме. Ние сме пиреи, македонски пиреи. О, точно е, меѓутоа, благодарејќи на меморискиот архив што го има македонската цивилизација точно. И благодарејќи на зачуваноста на тој меморијски архив, ние денес сме во состојба пред светот да излеземе со аргументи дека постоиме со илјадници години како цивилизиран народ. Ние сме лулката на човештвото, како што рече професорот Белчев. Значи, македонската цивилизација е лулка на човештвото. Вие говорите, јас ќе ја пеам сета таа работа. Абсолютно. И се ќе биде во ред. И никој не ќе може да ни каже ништо. Не, може тоа не да се зборува. Може да зборат во гусака. Може да зборат тоа, меѓутоа ние... Нашето е излафено. Е, ќе се викаат. И ќе го лафиме и понатака. Историјата и музиката наоѓаат вистински спој. Не е ова дуел. Ова е само од две страни кажано од Егеј, пошто сум јас представник и од татка од мајка од Егеј. Ова е еден прекрасен мост по кој тече реката на љубовта. Знаете од кога има светот, а јас би рекол македонскиот свет, музички инструмент? Најмалку некаде од 35.000 до 40.000 години пред наша ера. Ке се застрамам, ова не ми го кажа во музичко училиште. Па не може ли да ми го кажат и јас, синоќа во интернет влегов и тоа го најдовме. Го најдов, иако французите тоа презентират како нивна, заборавуваат дека нивната територија на која што денес они оформиле држава, некојаш била наша територија. И затоа во таа територија има многу македонски имиња. Еве, нив да ги прашаме што им значи таму во непосредна близина на Париз, местото Иле, сигурно нема да ни кажат. Некој вика тоа на француски значи село. Па да, кога оделе луѓето на сонце, тоа за нив било селото. Затоа ние ги имаме нашите драги македонци, како што е професор Васил Илјов, да ни ги кажат овие прекрасни податоци за Македонија. Okay. А не само јас, okay. Постојат многу луѓе кои почнале веќе да се занимават со ова проблематика и ме радува што младиот свет ќе роди вистински лингвисти или јазичари или познавачи на јазикот и тие ќе откријат уште многу повеќе податоци за Македонија и за македонштината или, како што милуват да кажуваат лингвистите, за македонизмот. А погледнете сега на оваа табла. Нели? Тука дават секакви јазици, а никаде го нема македонскиот, а од другата страна вика година на македонскиот јазик. Навистина тоа е шокантно за мене. Значи може да има се, а фактички нема наводно македонски јазик. Нели, има словенски, има балтички, има тракиски, има албански, има што му знам дакиски. Пред германски, нели, има германски, има тохарски или каков таму, нели, илирски, има се, само нема македонски, тоа во институтот за македонски јазик. На вистина ова е шокантно за мене. Ќе го преиспитаме тоа, професоре? Па не треба да се преиспита, тоа самите аргументи го побиваат и затоа треба што повеќе да се објавуваат овие работи, да се обелоденуваат преку средствата за јавно информирање, вие преку музиката, ние преку зборовите, преку истражувачките работи, затоа што само така можеме да докажеме на светот дека ние постоиме пред нив. Јас секогаш викам, никогаш не би седнал со некој да разговарам на маса од оние што сакат нас да не негира, ако они немат иста таква легитимација. А нашата иште легитимација се оние 2,5 на 2,5 сантиметри со 100.000 години пред наша ера стихотворба. А немаат нити песна да испеат како наша македонска. Да, не можат. И они сега ќе ни кажуваат кои сме ние. А ние си имаме она убавата македонска песна. Најубавите, највеселите, најразиграните и едноставно ние сме си македонци и кој што сака, нека каже, нека дојде малце да научи.
како пееме, со трепет на душа македонска. Таква е нашата жица. А затоа Македонија била, е и ќе биде. Ќе биде. Да. Нема шанса некој да ја уништи Македонија, затоа што ако не постои Македонија и македонскиот јазик, ќе останат и илјадници, и милиони страници непополнети во историјата на човештвото. Затоа што цел палеолит, кој представува 99,9% од се што знае човештвото, му припаѓа на македонскиот народ, на македонската цивилизација, на македонската писмена, јазична и културна традиција. 1% од 10.000 или 12.000 години пред наша ера до денес, тоа представува само 1% од се што создаде човештвото. Замислете колку ние малку знаеме за цивилизацијата, за човекот, за умноста на човекот. Некои кажуваат дека наводно тогаш немало, луѓето се појавиле пред 40.000 години. А еден руски научник рече за создавањето на светот и за луѓето од секогаш така било. Ветивте ќе ми ја кажете песната. Та, во некоја емисија која ќе дојдам на радио. Вие сте секогаш добре дојдени, да. Се надевам дека во некоја наредна пригода ќе бидете наш драг гостин на програмата на Радио Македонија и за нашите иселеници. Така, та, стихотворо што е ба... Нашиот одговорен уредник, да, Вангел Божиновски. Вангел Божиновски, тоа е фактички еден епитаф од 7 век пред наша ера, напишана од војникот, поетот и пејачот Димо Ридин. Рековме содржината во некое наредно издание на Гласот од Ковината. Да имаме простор, значи, за повторно да се дружиме. Абсолютно. И тука некаде на крајот, како би завршиле овој разговор? Овој разговор спонтан, како што не бил договорен. Така и започна, да. Како што почна, така и ќе заврши. Македонија била, е и ќе биде најстарата земја на светот со најстара писмена, јазична и културна традиција која датира најмалку од 100.000 години пред наша ера, а македонците гордо го носат своето име Македонија и се викаат македонци. Значи името Македонија старо најмалку 77.000 години, а придавката македонска или македонски е од пир македонски од 5.000 години пред наша ера, што значи 7.000 години е присутна македонската придавка, нели македонски. Со други зборови сакам да кажам дека македонската цивилизација е најстарата цивилизација на светот и ние треба да се гордееме што одиме исправени и размислуваме со своја глава најмалку 600.000 години на ова света пред библиска и библиска земја Македонија. Професоре, ви благодарам за оваа прекрасна историска вистина. Ние сме горди на вас, а верувам дека и помладите генерации со гордост ќе го спомнуваат вашето име. Ние треба да бидеме горди со Македонија, затоа што и самите како македонци живееме на ова парче земја, која, јас викам, остана како една тупаница, ама не се даваме. Македонија, кога кажуваат за географските нели граници на Македонија, јас викам за која Македонија и во кое време. Сега, кога се рушат границите, ќе се види колку е голема Македонија. Толку така, да сме живи.